Ако сме на пауза, не се важи неверството. Зависи каква пауза. Дај, нема. Ама едно јасно и конкретно. Ако сме на пауза, дали се важи или не се важи неверството? Не се важи. Се важи. Сега ја ќе одговорам од тераписка пракса. Значи, чекај, Зоке само да каже, се важи или не се важи? Се важи, како не. Се важи, добро. Се дефинираат правила за паузата. Таа се зима на одреден период, рецимо, така, ќе се договориме. Зависи каква пауза. Да. Ќе се објасните, значи, секако. Ништо не е црно-бело, не може да. Значи, зависи од договорот. А најчесто кога се прави пауза, се прави за да размислат кај се, што се партнерите со чувствата и емоциите и ги договараат правилата. Ако се договорат, се гледаме со други луѓе, се гледаме. Ако се договорат, најчесто се договараат, не се гледаме со други луѓе, така што А ако се изневери договорот? Е, па тогаш е неверство. Неверство. Но дали верувате во пауза? Ја не верувам во такво нешто. Ако си доволно партнер со некој партнер, што е тоа пауза? За што ви е таа пауза? Па така да си размислите. Од што има пауза? Па на летување треба да се иде. Да се види. Зоки, ајде, да изјасни се. Па види, тргаме на почеток, зависи дали ја правиме паузава после 7-8 години врска или брак, или правиш пауза на првите 3-4 месеци, веројатно. Многу, веројатно пауза на 7-8 години не ти е ни потребна. Така? Добро. Па, или крај, она што е многу интересно како изговор, кога сакаат да раскинат врска, многу често се користи, па може добро знаеш малце да направиме пауза. Значи, пауза е крај, толку. Да прошета малце, па да си се врати по дома. Какви се тие паузи? А или сте заедно, или не сте заедно. Заедно сме, ама правиме пауза. Имаме таму коментар? Не, во однос на паузата? Science fiction. Не, не, е така е. Тоа е приказки за мали деца, пауза. Што е тоа пауза? Не, не признавам. Не бивам, мислам, може природно да настане пауза од типот што ја знам, ако имате, ете, викенд куќа, па да си отидеш викенд сам без партнерката. Меѓутоа, пауза официјално нешто као се договараш. Ова да пазите. Ако сака партнерот да иде на викенд. Да. Или на лов, не е важно на што. Ете, на утакмица негде каде гледам, не е важно што. Меѓутоа, тоа е таква пауза. Али пауза да се договориме као, слушај, од денеска не се гледаме, па до не знам кога, тоа не бива каде така.